Кочанското здружение на пензионери денеска беше домаќин на 21-вата регионална ревија на музика, песни и игри, која се одржа во салата на Центарот за култура Бели Мугри. На ревијата настапија пензионери од Виница, Македонска Каменица, Берово, Делчево и Пехчево со традиционални фолклорни игри, песни и ора. Претседателката на Кочанското здружение на пензионери Јелица Зафирова го истакна задоволството што токму Кочани е домаќин на оваа традиционална манифестација. Овие ревии за пензионерите од источниот регион имат многу големо значење. Со тоа пензионерите се дружат, се забавуват, едноставно си го продолжуват животниот век. Денеска угостивме шест здруженија со нашето. Тоа се Пехчево, Берово, Делчево, Виница, Македонска Каменица и Кочани. Ние настапуваме како домаќин и ние сме организатори на оваа музичка забавна ревија. Настанот се одржува 21-ва година поред и има за цел да го зачува фолклорот и традицијата во секој регион, а придонесува пензионерите од третото доба пред се да се забавуваат. Истакна претседателката на Сојузот на Здружението на пензионери на Македонија Станка Трајкова. Ревиите се музички манифестации кои што имаат традиција, значи, еве, оваа ревија, а и останатите ревии во осум региони, се 21-вата ревија по ред, 21 година, значи, се организираат овие ревии, што навистина е за почит. Првата ревија започнала во 2003-та година и, замислите, домаќин во тоа време било Здружението на пензионери од Пробиштип. Ревиите и пензионерите што учествуваат на овие ревии ја имаат она основната мисија, а тоа е зачувување на нашиот фолклор од заборав. Токму заради практикување на ревиите еден долг период, од 2003-та, а пред тоа културно-забавниот живот по здруженијата се одвивал со организирање на манифестации „Пензионерите пеат“. А овие ревии се всушност продолжеток на тие манифестации. Сите учесници на регионалната ревија на музика, песни и игри пред почетокот на концертот продефилираа низ центарот на градот, презентирајќи го фолклорот и традицијата од општината која што ја претставуваат.